пријателските укажувања. Имате вака повеќе искуство, но јас сметам дека за добар амандман нема лошо време. Прво тоа, особено заради тоа што ваквите амандмани имаат неколку аспекта, помеѓу кои е здравствен и економски. Објаснив, еве ќе се повторам уште еднаш, здравствениот е заради тоа што докторите од Комисијата за заразни болести велат дека преку PM10 честичките може да се трансмитира болеста, а економски се заради тоа што ваков проект од ваков габарит би ја засилил економијата и би го раздвижил локалниот економски развој, особено во тој дел. Креирајќи го овој амандман, се повикувам на еден аргумент кој што го видов во буџетот, а тоа е дека за реката Пена во Шипковица има издвоено 5,6 милиони евра, па јас навистина не гледам што е тука различно и зошто ако може за едно место да не може за друго. Проблемот е особено ист, а за оние кои што имаат можност да видат како изгледа тоа таму, верувам дека реката Репенец би добила предност во однос на рекава во Шипковица. Благодарам.